трка по пари и подобар живот или лоши домашни политики. Младото работоспособно население неповратно заминува од земјава. Белата чума коси. Од 2011 до 2019 година од нашата држава околу 700 000 сограѓани или скоро секој четврти си отишол од државата. Покажуваат анализите на конференцијата посветена за миграција. Миграцијата од Северна Македонија во последната деценија се зголеми за 5 пати во Европската Унија и околу четвртина од работоспособното население заминува од земјата, што влијае врз продуктивноста на самата земја. Според вице-премиерот Фатмир Битики, работа има и во земјава, но дури 93% од невработените биле функционално неписмени. Вели мора да се менуваат старите навики да се работи на стекнување на нови вештини кои се бараат на пазарот на трудот. Процентот на тие кои што сега имигрираат, за разлика од тие што имигрирале пред 20 или 25 години, е со пообразовна структура, значи со високо образование, наместо како што било пред 25 или 30 години, што тие што имигрирале биле со пониско образование. Собранието ја усвои новата резолуција на миграцијски политики и акцискиот план за 2021-2022 година за државата во декември 2021. Иселувањето на младите од Македонија е процес кој во последниве години е во постојан подам, а дел од нив бараат подобар живот и преку агенции за вработување кои им посредуваат за работа надвор. Доколку овој тренд продолжи, државата ќе се соочи со проблем да бара работна сила од надвор. Во меѓувреме, владата усвои програма 2022 до 2024 година, со која е предвидена поддршка за невработените. Но неизвестно е дали и како таа ќе успее да ги задржи младите во земјава.